Псалм 25 според православниот превод, а Псалм 26 според останатите преводи. Оправдај ме, Господи, бидејќи одев непорочно и непоколебливо. Верував во Господ. Искушај ме, Господи, испитај ме. Отвори ги утробата моја и срцето мое. Твојата милост е пред очите мои, а јас одам во Твојата вистина. Со луѓе суетни не седам и со престапници на законот Твој не се дружам. Го намразив друштвото на злонамерните, со нечестивите нема да седнам. Ги мијам рацете свои во невиноста и го обиколувам жртвеникот Твој, Господи, за да ја разгласувам похвалата Твоја и да ги раскажувам сите Твои чудесни дела. Господи, го возљубив домот во кој престојуваш и местото каде што пребива славата Твоја. Не погубувај ја душата моја со грешници, животот мој со крвопийци, во чии раце има злочини, чија десница е полна со поткупи. Јас пак одам во својата непорочност, избави ме, Господи, и помилуј ме. Ногата моја стои на прав пат, во собранијата ќе те благословувам, Господи.